Иако уште се и најати, снегот неминовно ги напушта нашите меридијани, но на северот на Европа го има во изобилие, што им користи на производителите на возила да ги извршат последните тестирања за новитетите што ги подготвуваат. Ауди за тоа има полигон во Шведска, кој на околу 9000 хектари располага со дури 82 километри разни патеки на кои може да се вози. Оттаму доаѓаат и снимките на кои се забележува освежениот e-tron, кој ќе биде лансиран набргу. Скромната камуфлажа покажува дека измените ќе бидат суптилни, барем во дизајнот. Најголемата новост ќе биде зголемената автономија. Се очекува со нов пакет батерии таа да порасне од сегашните 400 на дури 600 километри. Не е потврдено, но можно е да добие и ново име, Q8 e-tron, за подобро да се вклопи во номенклатурата со остатокот од електричната гама.